Удруженијето на инженери поднесе представка до Регулаторната комисија за енергетика, барајќи ревизија на високите сметки за струја. Според нив, последните поскапувања се неоправдани и ја оптоваруваат економијата и граѓаните. Од Регулаторната комисија за енергетика велат дека ќе разгледаат представката и ќе дадат официјален одговор. Регулаторот досега тврдеше дека цените се резултат на глобалните движења на енергетскиот пазар и домашната потрошувачка. Инженерите бараат транспарентност во калкулациите и објаснување за начинот на пресметка. Тие посочуваат дека одредени категории на потрошувачи се особено погодени од зголемените тарифи. Во меѓувреме, граѓаните изразуваат загриженост, а некои размислуваат за штедливи мерки или алтернативни извори на енергија. Очекувањата се дека Регулаторната комисија за енергетика ќе се изјасни во наредниот период. Македонија ја очекува екстремна промена на времето, со температури кои од речиси 30 степени Целзиусови ќе паднат на минусни вредности. Синоптичарите најавуваат студен бран кој ќе донесе снег и врнежи низ целата земја. Оваа нагла промена е резултат на судирот на топлата воздушна маса од југ со ладниот фронт од север. Очекувани се силни ветрови, засилен пад на температурите и можна појава на голомразица на повеќе места. Во планинските предели снежната покривка би можела да биде значителна, а во пониските делови дождот може да премине во снег. Возачите се предупредуваат на внимателност поради лизгави патишта. Метеоролозите апелираат граѓаните да се подготват за нестабилни временски услови и препорачуваат соодветна облека и предпазливост при патување. Белград утре ќе биде центар на најмасовниот студентски протест во историјата, на кој ќе се приклучат граѓани од цела Србија. Протестите започнаа по трагедијата на железничката станица во Нови Сад, каде загинаа 15 лица, а демонстрантите бараат целосна документација за реконструкцијата на станицата, убедени дека властите кријат клучни информации. Режимот на Вучиќ, поддржан од медиумите, владеачката партија и Српската православна црква, ги обвинува студентите за уништување на Србија. Во меѓувреме, низ Белград се паркираат трактори без регистрација, кои според експерти имаат цел да внесат страв и да ја намалат масовноста на протестот. Активисти предупредуваат и на поставување цигли и камења на клучни локации, што го зголемува ризикот од насилни судири. Дополнително, Србија во синоќ ја добил анонимен повик за бомби во меѓуградските возови, поради што сообраќајот бил привремено запрен. Протестот се очекува да биде пресуден за понатамошниот тек на движењето против власта, додека јавноста е поделена околу можната радикализација на настаните. Во Пекинг започнаа преговори меѓу Кина, Иран и Русија за иранската нуклеарна програма, во обид да се најде решение за тензиите околу ова прашање. Разговорите се одржуваат во момент кога западните земји вршат притисок врз Техеран, обвинувајќи го за кршење на меѓународните договори. Кинеските власти потенцираа дека поддржуваат дипломатско решение кое ќе гарантира регионална стабилност. Русија, пак, ја нагласи својата посветеност на соработката со Иран, додека Техеран тврди дека неговата нуклеарна програма е исклучиво за мирољубиви цели. Очекувањата се дека преговорите ќе продолжат и во наредните денови. Паника на аеродромот во Денвер откако авион на American Airlines се запалил при слетувањето. Во инцидентот биле повредени 12 патници, од кои некои добиле изгореници и вдишале чад. Екипите за итна помош веднаш интервенирале и ги евакуирале патниците. Првичните информации укажуваат дека пожарот избувнал поради проблем со моторот, но истрагата е во тек. Од авиокомпанијата уверуваат дека безбедноста на патниците е приоритет, додека сведоците раскажуваат за моменти на страв и хаос во авионот.